Бојан Јовановски пред судот тврдеше, проектите за старечки домови кои за обвинителството се фиктивни, всушност се реални, подкрепени со договори. За нив знаела и ги поддржувала речиси половина од тогашната власт на чело со Зоран Заев, тогашните министри Мила Царовска, Горан Сугаревски, Александар Кирацовски и градоначалниците на Битола, Карпош, Доиран, Охрид. Ги финансирале бизнисмените Сијан Мицевски и Адриан Амзовски, кои точно знаеле и биле убедени во успешноста на проектите. Меѓународниот сојуз всушност функционираше како Министерство за труд и социјална политика. Државното земјиште не го обезбедував јас, беа информирани и градоначалниците и министерот за транспорт Горан Сугаревски. За проект за згрижување на деца од улица пак имавме потполна поддршка од тогашниот министер за внатрешни Оливер Спасовски. Од средбите имаме и аудио и визуелни записи кои некој може ги заборава. Пред фактите и боговите молчат. И тогашната пратеничка Фросина Ременски, која е и почесен председател на невладината, се брани со фактот што не може да е кривично дело ако политичарите го поддржуваат невладиниот сектор. Ако го погледнате обвинението, ако ги погледнете квалификациите кои што се дадени, понудените докази, сведоци, ќе видите дека има сериозно непочитување и на таа методика која што имала обврска јавното обвинителство да ја почитува и да ја применува. Меѓутоа, во текот на постапката може би, а верувам дека ќе излезе и доказ за користење на незаконски средства за одредени действија за да се дојде до ваква слика во судница. Авторката на проектот пак, Јасна Ерцеговиќ, тврдеше дека и да има недоследности во низиното постапување се ненамерни. Идејата за старечки домови била водена од хумани мотиви. Со договорите, дел од домовите ќе беа наменети за ранливи категории без надомест. Тоа ќе значише дека ако се реализира, например, детето од вчера кое е актуелно, дека е запоставено и напуштено, има церебрална парализа, ќе имаше каде да се згрижи, под постојана нега, по сите европски стандарди. Таткото на Бојан Јовановски и неговата помошничка одбија да дадат воведни зборови. Пет теми на обвинети се товарат за измама, помагање во измама и перење пари. Следните бидат повикани бизнисмените кои дале околу милион евра на личните сметки на пензионерка и на Ерцеговиќ за идејните решенија за старечките домови. Во меѓувреме пристигна и првиот демант и најава за тужба од екс-министерката за социјала Мила Царовска, која на својот Facebook профил напиша дека никогаш не соработувала со меѓународниот сојуз.